Основното општинско училиште Блаже Коневски со хуманитарна акција ќе го одбележи 3 декември, денот на лицата со хендикеп. За таа цел ќе повикуваат велешани утре во 13 часот да ги посетат во поливалентниот простор на училиштето. Утре нашето училиште ќе биде отворено за сите граѓани на Велес, кои што сакаат да ја покажат својата хуманост. Всушност во нашето училиште утре ќе има штандови на кои што нашите вредни родители, нашите пекари од град Велес и нашите наставници ќе донесат сладки и солени производи кои што ќе бидат наменети за продажба. Сите средства од оваа акција ќе бидат наменети за дневниот центар на град Велес. Оваа хуманитарна акција во рамките на одбележувањето на 30 годишнината од постоењето на училиштето, овој јубилеј пак во престојниот период ќе се одбележи со низа на други активности. Ќе имаме крводарителска акција, таа ќе се одвива на 13 декември. Потоа ќе имаме спортски активности, литературни, ликовни конкурси, ќе имаме приредба една заедничка на која што ќе се означат ќе бидат присутни сите вработени 30 години кои што биле тука во училиштето. За утрешната хуманитарна акција од Блаже Коневски подршка добија и од пошироката заедница, како и невладиниот и бизнис секторот од градот.